Идене во најновата Тилма амбуланта, нови минути за нова здравствена тима. Денеска одлучивме да зборуваме за главобулките како еден симптом што веројатно нема човек кој што нели за жал не ги доживеал или почувствувал во животот. Меѓутоа факт е дека тие се генерално последици на современиот модерен начин на живење. Меѓутоа сето ова поврзано со атласот, со првиот вратен пршлен, со неговата ротирана положба или неправилна положба, неприродна би додала. Сето тоа исто така резултира со главоболки како симптом кој што кажува дека може би нешто друго во нашето тело не функционира како што треба. Секогаш сме во насока да едуцираме, да ги информираме гледачите, а тоа секогаш со големо задоволство го правиме со нашите гости. Денеска ја поздравувам доктор Павлина Будич од Атлас Релакс Центарот во Скопје. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов, ви благодарам на поканата. Павлина, зошто ваква тема? Па затоа што пациентите кога доаѓаат во нашиот центар, ова е здравствениот симптом, поради кој што најчесто го посетуваат нашиот центар, бидејќи главоболките ги трпат во текот на целиот живот, меѓутоа кога ќе стигнат до некои интензивни главоболки кои што траат во континуитет во една хронична главоболка со недели, тогаш веќе бараат решение бидејќи не можат нормално да функционираат. А воедно бидејќи во тој симптом имаме најголеми резултати и најбрзи резултати во намалување на главоболките по местењето на првиот вратен пршлен или во најдобри случаеви нивно потполно исчезнување кога ни се враќаат на последователните контроли. Да дефинираме што се главоболките, какви типови, видови на главоболки има, бидејќи нели има луѓе кои што за жал подолг временски период, тука зборувам нели со децени, се соочуваат со истите, меѓутоа има и луѓе кои што нели ке ни да речам од време на време може да се појави главоболка. Кои се позагрижувачки или еве да дефинираме што вие од вашето медицинско искуство би доделе на ова? Па најчесто кога се јавуваат главоболките во некоја акутна фаза, се придонесуваат до земање на некакви аналгетици, земање на одмор за да се одмори, па потоа престануваат, меѓутоа повторно се јавуваат со истиот интензитет. Најчесто го посетуваат центарот и знаат да кажат да, додека ми се јавуваа главоболките еднашка во месецот, беа издржливи. Меѓутоа веќе почнаа да се јавуваат преку втор, трет ден и заклучивме дека не е проблем од доработните обврски, туку дека има нешто што нашето тело алармира дека не е во ред, како тоа би се променило за понатака да не дојде до некое уште потешко здравствено оштетување кое што може да доведе до сериозни здравствени состојби. Самите главоболки може да бидат причина од повеќе фактори. Оние најчести главоболки поради кои што го посетуваат нашиот центар се мигренотичните главоболки кои што најчесто се јавуваат кај женската популација, особено во оној период во кој што се во најполн работен ек од кај 30-тите до кај 50-тите години, па потоа во оној период на менопауза се намалуваат или во најдобри случаи поради регулирање на хормоналниот статус потполно исчезнуваат. Исто така, оние главоболки кои што пациентите знаат да ги опишат, почнува со една болка во задниот дел на вратот и како обрач се шири кроз целата глава и некаде кога ќе стигне до фронталниот дел, односно до делот на челото, се доведува до еден замаглен вид со проследени со нагони на повраќање, а најчесто на самите главоболки се надоврзува и вртоглавица тоа, која што е проследена да со зашеметеност и нестабилност. Поврзаност на вртоглавиците со главоболки, речи си секогаш се пропратен дел вртоглавиците. Вртоглавиците практично да се појавуваат поради тој спазам што се јавува во задниот дел на главата поради напната мускулатура, слаба физичка активност, седење во една нелагодна позиција, па тој намален доток на вертебралните артерии доведува до појава на вртоглавици, а намалениот доток на кислород до главата доведува практично до оној намален проток, до слаба прокрвеност, до слаба циркулација, која што пак се резултира со главоболки, со една несоница и со еден постојан хроничен замор во текот на денот. Зошто жените повеќе некако страдаат? Може би баш заради тој дисбаланс на хормони? Дисбалансот на хормоните доведува до почеста појава на главоболки кај жените. Дури имаме и господи кои што доаѓаат во нашиот центар, често се јавуваат предменструално, после, за време на самиот циклус или постменструално. Меѓутоа, во најголем дел на случаевите, главоболките се јавуваат како резултат на таа неправилна позиција на целата цервикална кичма или на вратната
кичма, која што таа неправилна позиција доведува до намалена циркулација, на која што подоцна и самите пациенти тоа го опишуваат како кроз текот на животот, од таа болка во вратот се доведува до болка во рамото, па потоа се надоврзуваат главоболки, па се надоврзуваат вртоглавици, па замаглен вид, и тоа е каскадно, симптом по симптом се надоврзува во текот на животот. Вие предноку ми споминавте дека не е нели секогаш решението да земете медикаментозна терапија, бидејќи тоа нели ќе спречи главоболката во одреден период, меѓутоа таа може да биде и хронична, да се појавува со месеци или со години. Со овој метод на местање на првиот вратен пршлен зборуваме за целосно исчезнување после третманот или драстично намалување на интензитетот, може би како малку околу вака, значи со земањето на аналгетиците се ублажува симптоматологијата која што се јавува. Меѓутоа главоболката повторно, е симптом, повторно ги има, се јавува како резултат на некое друго пореметување. Меѓутоа со местењето на првиот вратен пршлен и со примената на правилни совети, особено по примената на атлас релакс методата или на местење на атласот од стручни лица, односно од доктори, тогаш главоболките се првиот симптом кој што од досегашната пракса веќе 2,5 години работиме тука во Македонија, најбрзо се намалуваат или повторно ќе кажам во најбрзи случаи потполно исчезнуваат. Од нашите досегашни искуства во овие 2 години, до сега ни се имаат вратено еден или двајца пациенти кои што ги имаат оние мигренозни постојани главоболки, каде што причината може да е и некакво друго оштетување на мозочното ткиво, односно да не е резултат на вратната кичма. Во сите други случаи интензитетот на главоболките е намален или нивното време траење, доколку се јавувало еднашка во неделата, се јавуваат во период од половина година само еднашка, па често знаат и самите пациенти да кажат, ми се јави само еднашка главоболка, меѓутоа бев изложена на некаков стрес или на некаква напорна физичка работа, па како последица на тоа ми се јави краткотрајна главоболка. Павлина, има може би разлика во интензитетот или не знам начинот на кој што се делува кога во зависност од тоа на кој дел ни е нели главоболката. Мене на пример многу често тука ме боли во овој лев дел. Е сега вие претходно споменавте може да почнува од вратот, на кај тилот, од задната страна, лева, десна, како од што зависи тоа? Најчесто кога се јавува фронтална главоболка во делот на челото, може да биде симптоматологија и на синусна главоболка. Па често ќе се направи ренген на синусите, меѓутоа се гледа дека се е во ред, а главоболката и понатака постои, ја има наречен, и понатака ја постои. Па често знаат и самите пациенти да кажат дека веќе тоа ќе биде последното нешто кое што ќе го пробаат, а доколку не ќе се помират да живеат со таа главоболка и дека се веќе припремени дека ќе имаат постојано им се јавува таков тип на главоболка. Главоболката како резултат на неземање на правилна антихипертензивна терапија, на покачен крвен притисок, исто така значи може да се јави со една постојана болка во задниот дел на вратот. Меѓутоа, откако ќе се дозира правилна терапија, ќе се земе редовно, уредно, секојдневно главоболка и понатака ја има. Па кога ќе се направи ренген снимка, најчесто станува збор за некакви цервикални промени, односно за спондилотични промени, кои што најчесто се јавуваат доколку порано се јавувале после 50-тите години. Сега, како и во нашиот центар, така и колегите ќе се сложат со мене дека се јавуваат веќе во после 30-тите години, секој од младите има некакви цервикални промени поради современиот начин на живот, постојаната изложеност на работа на компјутер, неправилното држање на телото, телефоните само доведуваат до милиметарско оштетување на целата цервикална кичма, а за на резултат на тоа се надоврзуваат вртоглавици и главоболки. Во на видео кое што следува, каде што е објаснето целото значење на атласот, бидејќи често пати се соочуваме сега како може со само еден третман да го решам овој здравствен проблем со кој што се мачам 10, 20, 30 години, најдобриот резултат ни е госпоја која што повеќе од 40 години се измачуваше со секојдневни чести главоболки. Па на 75 години поместењето на првиот вратен пршлен рече да ги смени своите навики за денеска да живее еден по-квалитетен начин на живот. Препородена.
Верувам. Тоа често знаат повозрастните да го кажат, како не се враќаат на контролите, дека се чувствуваат како одново да се родиле, а делот и искуства може да ги погледна на нашата официјална страница на Facebook Atlas Relax Центар МКД, каде што може да видат за што точно станува збор, па може би ќе препознаат некои од нашите задоволни пациенти. Мене ми е жал, чисто сум слушнала приказни од луѓе кои што со години, и ве велите 40 години, тоа е за мене страшно и фрапантно, дека некој се осудува да живее таков живот. Точно така. Знаеки еве од друга страна или може би не знаеки за жал дека има и затоа, други решенија. Затоа треба да едуцираме. Е да ги едуцираме гледачите, да им го доближиме она што секако новитет доаѓа во нашата земја. Може би некои од нив ќе бидат скептици, некои веќе слушнале за нас. Меѓутоа, кога ќе постигнат добри резултати, така, тогаш несебично го споделуваат својот резултат на своите најблиски, како би си ги подобриле и оние здравствени симптоми. А и медицината некако рапидно се развива, новитети постојано оди напред и така натаму. Жалосно е да не ги знаеме овие работи. Точно така. Да, драго ми е што денеска повторно информираме публиката. Павлина ако спомена за видеото, да, време е да го погледнеме видеото, една убава видео илустрација за тоа што е Атласот, а потоа се враќаме во студио. Да, мали технички проблеми, се надаваме дека ќе бидеме во можност со тон да го проследиме видеото. Инаку истото зборува за Атласот. Павлина веќе ни објасни дел од работите кои што ние треба да ги знаеме за Атласот, која е функцијата палена на првиот вратен пршан и како тој е поврзаните можеби со појавата на честите главоболки. Функцијата е голема, не само со појавата за честите главоболки, туку за многу други здравствени тегоби. Како доктори, атлас, специјалисти, знаеме често да кажеме она што го гледаме по местењето, репозицијата на првиот вратен пршлен, дека и покрај тоа што е најмал, најденок вратен пршлен е одговорен за низа здравствени тегоби со кои што луѓето секојдневно се измачуваат. Најчесто се јавуваат поради главоболки, вртоглавици, болка во вратот која што се шири кроз едното или другото рамо, болка во грбот, потоа болка во останатиот дел на работниот столб, едно трнење, нелагодност во делот на рацете и шаките, дополнително една постојана нестабилност при одење, исто така зоењето на уши доколку е резултат на тие спондилотични промени, а во најголем број на случаеви се јавува како резултат на спондилотичните промени кои што се јавуваат на вратната, на самата вратна мускулатура, па исто така и на самите вратни пршлени, кои што практично доведуваат до намалена циркулација, а на тоа се надоврзуваат сите оние симптоми кои што предходно ги кажавме. Она што е многу битно да се свати и да се разбере дека со местењето на атласот му се дава шанса на телото за еден поквалитетен начин на живот. Тоа значи дека може би симптомите нема веднаш да се променат како со земањето на аналгетици, меѓутоа по оној период на промени кои што телото ги доживува како резултат на таа забрзана циркулација, после одреден временски период се дава шанса за понатака да се живее еден живот без болка, без главоболки и без вртоглавици. Сведоци сме на многу пациенти кои што се повозрасни, а кои што го посетиле нашиот центар и ни се враќаат со добри и со одлични резултати. Тоа не е само причина плюс да бидат инспирација како за оние повозрасните, дека секој заслужува да живее по квалитетен
нормален начин на живот. Да, може би спондилозата не може да се излечи, меѓутоа она што е битно да се спречат понатамошни дегенеративни промени на цервикалната кичма и да се живее еден послободен и покомотен начин на живот. Така, на некој начин имам чувство дека треба да зграбиме или што повеќе од животот и да не дозволиме да живееме во болка или да не ни биде убаво кога ќе станеме наутро. Едноставно, со сите овие методи можеме да си возможиме подобар живот. Точно така. Кога ќе дојдат во нашиот центар, го добиваат веднаш резултатот од она што е сработено пред и после самиот третман. Понатака, зависи од самите пациенти, колку ќе се придржуваат на советите што ние ќе им ги дадеме, колку повеќе се придржуваат на советите, толку ќе имаат подобри резултати. Ајде да ги поканиме и гледачите. 3076677, телефонскиот број на кој што можете да надобиете. Доктор Павлина Будич од Атлас Релакс Центарот во Скопје ви стои на располагање за оваа тема да се разбира одговори на вашите прашања. Ние денеска темата насловивме главоболки како последица на современиот начин на живот. Што тоа значи, Павлина, колку ова брзо темпо на живење, некако бркотница или хаос од обврски, нели семејство, деца, работа и така натака, луѓето веројатно се преокупирани со многу работи во текот на денот. Имаме од друга страна стресни секојдневија, земја со политички случувања како нашата, која некогаш е тешко да ги избегнете на станите кои што се случуваат, иако нели не сакате да ги следите. Имаме и загаден воздух и така натака, многу работи некако влијаат да не сме среќни, а од друга страна веројатно и сето тоа придонесува да ни се намали имунитетот, здравјето и така натаму и така натаму. Колку овој современ начин на живење резултира со главоболки? Честопати знаеме да ги наоѓаме, како и самите пациенти знаат да се најдат проблемите во оно што се случува околу нас, а многу често се превзема нешто за тоа да се промени. Може би ние не можеме да ги смениме сите оние околности, како што пред малку вие ги кажавте, меѓутоа, оно што можеме да го смениме и оно што останало исто кроз текот на годините е како функционира нашето тело. Со самото функционирање на нашето тело, значи останало исто како пред 1000 години, пред 100 години, така и сега. Може би современиот начин на живот само го отежнува целиот тој процес на правилни здравствени функции, физиолошки процеси во нашето тело, меѓутоа со примената на пиење на доволно вода, правилна суплементација во текот на денот, вежбање пред и после работните обврски, по репозицијата на првиот вратен пршлен, имаме добри резултати, бидејќи во нашиот центар не посетуваат луѓе кои што работаат и административна работа, луѓе кои што се земјоделци, кои што работаат тешка физичка работа. Кај секого нив процесот на поправка зависи од тоа колку се решени да го променат начинот на живот. Имаме многу пациенти кои што работаат тешка физичка работа, меѓутоа кога ни доаѓаат во нашиот центар се препородени, бидејќи веќе ставаат крај на нездравите навики, но оно што предходно го правеле, па потоа веќе почнуваат еден нов и квалитетен начин на живот и имаат одлични резултати, не само во намалување на здравствените тегоби како главоболки, вртоглавици, зујање во уши, туку и во намалување на болката во рабетниот столб. Како изгледа, Павлина, Атлас Релакс методата, бидејќи нели зборуваме за истата, велите ви доаѓаат секаков тип на пациенти, по возрастни, сега кај детска популација, не знам колку често се случува да имаат главоболки? Па, нажалост, се случува се почесто детските мигрени, како и во светско ниво, така и кај нас во Македонија, се почести. Може да доаѓаат од најразлични причини. Најчесто родителите ги препишуваат на тоа дека децата не сакаат да пишуваат домашни обврски, домашни задачи. Нешто друго наоѓаат изговор. Па, наоѓаат изговор за тоа да не се заврши. Меѓутоа, голем дел од дечињата навистина се соочуваат со сериозни главоболки како резултат на неправилната положба во која што седат, претешки училишни ранци, алармантна е бројката, преку 80% од децата во школска возраст имаат појава на кифосколиотични промени. Мора нешто да се превземе за дечињата понатака да живеат еден квалитетен начин на живот, бидејќи она со кое што нивните родители, баби и дедовци се соочувале на 60-70 години со спондилотични промени, децата ќе се соочуваат
прават на 30-тина години, а може би и порано, доколку нешто превентивно не се превзема. Жално е како си се помистува некако и дека и помлади страдаат. Ке зборуваме, односно ке ни ја подобјасните методата, меѓутоа иве време за видеото кое што пред малку го најавивме. Дали знаете дека се раѓаме со повеќе или помалку ротиран прв вратен прешлен, така наречен атлас? За враќање на атласот во природна положба, потребен ви е само еден третман. Атласот е прв вратен прешлен на кој лежи черепот. Името го добил по митолошкиот бог Атлас, кој бил принуден цела вечност на грб да ја носи земјината топка. И поради тоа имал многу проблеми. Атласот ни овозможува да ја движиме главата напред-назад и да климнеме потврдно со неа. Кога ја вртиме главата лево или десно, атласот се врти на вториот прешлен, аксис, и ни овозможува, помеѓу останатото, одречно да ја движиме главата. Во однос на черепот, атласот понекогаш може да се најде во неповолна положба, и тоа со лесно придвижување или вртење околу својата оска. Доколку атласот не се наоѓа во правилна положба, доаѓа до стврднување на горната вратна мускулатура. Поради тоа што мускулите се тетиви кои го спојуваат черепот со атласот, кога се истегнати и напнати, водат кон тоа атласот да биде постојано искривен. Погрешната положба на атласот може да предизвика низа тешки и болни проблеми, кои се влошуваат со текот на времето. Но, да го погледнеме проблемот детално од непосредна близина. Низ внатрешноста на атласот поминуваат голем број вени и артерии, кои овозможуваат проток на крвта до мозокот. Тука спаѓа и вертебралната артерија, која поминува низ страничните продолжетоци на сите вратни прешлени, вклучувајќи го и атласот. Пред атласот поминува уште една важна артерија. Артеријата каротис интерна, која влегува во черепот. Доколку атласот е лесно поместен, може да предизвика прекумерно истегнување на вертебралната артерија, со што се намалува протокот на крвта до малиот мозок. Од друга страна, атласот може да дојде во таква позиција да врши притисок на артеријата каротис интерна и притоа доаѓа до намален проток на крвта до мозокот. Погрешната положба на атласот предизвикува низа проблеми кои често се повторуваат, тргнувајќи од главоболки, односно мигрени, од болки во вратот до вкочанет врат, од болки во рамената до трнење на екстремитетите, како и болки во гребот. Погрешната положба на атласот не влијае само на циркулацијата на крвта, туку и на нервниот систем. Непосредно пред атласот поминува нервот вагус, кој е еден од најважните и најразгранети нерви од вегетативниот нервен систем и е задолжен за бројни функции во нашето тело. Една од главните функции на нервот вагус е да го поттикне создавањето на желудочната киселина, како и да управува со работата на цревата. Доколку атласот врши притисок на овој нерв, се јавуваат бројни проблеми: вртоглавица, мачнина, губење рамнотежа, ненадејна несвестица, бледило или црвенило на лицето, прекумерно потење, подригнување, гастритис, затвор и така наречен синдром на раздразливо црево. Нервот вагус ги регулира и отчукувањата на срцето, па оттука дисфункцијата на овој нерв е една од причините за тахикардија, односно забрзана работа на срцето, но и за појава на низок или висок притисок. Покрај сето ова, погрешната положба на атласот предизвикува и нерамномерна распределба на тежината на главата врз рбетниот столб. Обидот на телото да го компензира овој проблем
предизвикува проблем со рамнотежата, што пак влијае врз целиот коскено-мускулен зглобен систем. Ова значи функционална сколиоза, разлика во висината на рамената и колковите, нееднаква должина на нозата, со многу негативни последици, кои притоа може да настанат. Трајната нерамнотежа предизвикува преоптоварување на некои мускули, при што тие се истегнуваат и вршат притисок на нервите и на крвните садови. Понекогаш болките во колената, колковите и нозата се всушност резултат на погрешната положба на атласот, а за тоа не сме ни свесни. До неодамна не беше познато дека погрешната положба на атласот е причина за многу тегоби и болести. Поради тоа, пациентот често беше принуден со години да трпи сериозни потешкотии, без да ја знае причината на проблемите. Погрешната положба на атласот може да се види на рентгенска томографија или на магнетна резонанца. Направена е повеќе годишна студија која ова го докажува. Пациентите тешко можат објективно да ја проценат положбата на собствениот атлас. Поради ова, често се случува терапевтите да ја искористат можноста и да понудат корекција на атласот, која всушност само ќе ги опушти мускулите на вратот, но нема да направи вистинска корекција на положбата на атласот. Важно е да се разбере дека корекцијата на атласот не бара никаква диагноза и постоење на симптоми на болест. Не пречи ако примете терапија. Положбата на атласот може и треба да се коригира превентивно. Целта на корекцијата на атласот е да се врати телото во оптимално функционална состојба, со враќање на атласот во неговата природна положба. Така, се надевам дека уживавте во видеото и дека добивте одлична видео презентација за тоа што е атлас, од каде се наоѓа и се разбира која е неговата функција. И во видеото се спомена дека многу често луѓето, за жал, не ни знаат ниту каде ни е атласот, ниту што е атласот и така натаму, но затоа рековме дека ние сме тука пред се да едуцираме и се разбира да одговориме на вашите прашања. Уште едно подсетување, денешната Тилма амбуланта ја реализираме со доктор Павлина Будич од Атлас Релакс Центарот во Скопје. Ги гледате и кајроните, ќе биде испишани телефонскиот број, па еве јас ќе можам да го кажам, 071-333-999 е бројот на кој што можете да се закажете третман. Ќе биде испишан, како што споменав, и на екранот, а телефонскиот број кој што може да ви овозможи вклучување во утринската на Тилма е исто така на екранот, 02-307-6677, доколку сакате да поставите некое прашање до доктор Павлина Будич. Може, Павлина, да ја опишаме методата за оние кои што не знаат како изгледа, временски колку трае, дали пациентите чувствуваат некаква болка и што после третманот. Вака, самата Атлас Релакс метода е потполно безопасна метода. Најпрво им се зема анамнеза и се поразговарува заедно со секој од пациентите, со неговите снимки, наоди, досегашни испитувања, све што има право. Така, веројатно треба да добиете целосна слика за да добиеме целосна слика спрема симптоматологијата, дали е тоа резултат како последица на некое друго здравствено заболување или е резултат како последица на неправилната позиција на атласот. Значи, атласот може да се намести превентивно како би се спречиле сите оние здравствени тегоби кој што предмалку ги кажувавме за да не тоа се појави, се споменува дека и она кој што веќе имаат за да се подобри понатака да не дојде до влошување на овие здравствени тегоби. Она кое што е многу битно по земањето на кратката анамнеза се прави физијатриски преглед и се мери подвижноста на вратот со кое што се гледа колкава е ротацијата на атласот во однос на едната и на другата страна. Во самиот ден кога ќе се заврши со оваа анализа, веднаш може да се направи самиот третман, бидејќи самата метода е потполно безопасна метода. Во некои од следните емисии ете ќе имаме можност и сликовито да им прикажеме на гледачите што и како се случува кога ќе дојдат и ќе го посетат нашиот центар. По местењето на првиот вратен пршлен, пред местењето се прави масажа како на вратната мускулатура, така и на останатиот дел од рбетот, значи со кое што се опушта целата мускулатура, се забрзува циркулацијата за да биде помалку болна самата репозиција.
самиот третман е потполно безопасна метода, индивидуално е болна, во зависност кој колку може да издржи на болка. Препорачливо е пациентите да се одморени, најадени, да имаат пиено доволно вода, како да не ги боли повеќе, да се значи психолошки спремени за самиот третман. Самиот третман трае од околу 15 до половина час, кај секого индивидуално во зависност кој колку може да издржи на болка. Имаме пациенти каде што многу брзо се завршува без никаков проблем, го издржуваат самото местење на атласот и онаму кои што се поосетливи на болка, па е потребно малку повеќе време за да им се посвети за да се добие конечниот резултат. Оно што веднаш го приметуваат поместењето на првиот ратен пршлен е слободното движење на главата. Најчесто се случува уште и кога ќе се измери пред третманот подвижноста на вратот, да кажат па да, кога возам автомобил сум приметила дека левата или десната страна ми се движи отежнато, или пак кога ја движам главата во однос на едната или другата страна. Оно што исто така имаме големи резултати е движењето на главата наназад, кое што најчесто се доведува до една постојана вкочанетост и неможност да се движи слободно главата пред и после самиот третман. Нормално, кај оние кои што имаат подобра подвижност на вратот, подвижноста на вратот уште подобро повеќе се зголемува, освен во одредени ситуации во кои што има преголема вкочанетост или е некаква друга ортопедска симптоматологија, па понатака треба да се направи доиследување, физикална терапија за да може да се подобри подвижноста на вратот. Веднаш поместењето на атласот повторно се мери подвижноста на вратот за да се направи споредба пред и после самиот третман и покрај тоа што веднаш се чувствува спрема движењето на главата. Потоа се даваат совети каков тип на вежби, суплементација секојдневно да се користи како би се забрзал целиот тој процес. Како што болело претходно со години, нормално не може се преку ноги да помине, меѓутоа оние симптоми кои што се резултат на таа намалена циркулација, еден постојан спазам во задни од дел на главата, како вртоглавици, главоболки, пак е голем дел од пациентите, изуењето во уши, подобар сон, подобра циркулација, намалување на хроничниот замор, се намалуваат или во најдобри случаи до контролата за 2 може до 3 да месеци потполно исчезнуваат или многу ретко се јавуваат. Да. Одлично. Имаме гледачи кои што не чекаат на линија, па да ги слушнеме прашањата. Добар ден! Добар ден! Убав ден! Повелете! И на вас убав ден. Јас имам прашање до докторката. Ајде, затоа сме тука. За моето внуче прашувам, внук ми. Добра. Има многу јаки болки напред во главата и повраќање. На која возраст е? 30 години. Добра. 30 години има и еве 3-4 дена е така. Што ќе ми каже докторката? Јас покасно се вклучив во вклучи телевизор. Добро, ви благодарам, ќе добиете образложение колку што можеме вака со ова куса информација. Уште еден гледач Павлина, па ќе одговориме на двете. Добар ден. Добар ден. Поздрав, повелете. Поздрав и до вас и до докторката. Благодариме. Повелете со прашањето. Ја имам едно прашање. Јас имам спондилоза, дископатија, сколиоза и све тоа, али сега во вратниот пршлен толку јаки болки имам да не можам глава да покренем. Порано имав мигрена, која сега ја немам напади тие. Ги излечи, благодарејќи на докторот од Белград. Тој е познат, не може да се сетим сега како се викаше. Добра. Немам сега тие напади, али еве често болки, како осетјам коските и неподвижност на главата, толку силни болки до околу вратот, да не можем бев на физикална, али само мала масажа не ми дават и само она со глава малку движење, што ми рекува дека не сам да правам вежби. А за болките не знам што, попрашувам докторка што треба и како треба да ми каже за ова. Добро, госпоѓо, ви благодариме. Многу останете се разбира на Тилма, ќе дадеме одговор со доктор Павлина. Како што кажав пред малку, се повеќе млади луѓе, како што слушнавте гледачката, веќе на 30 години има неподносливи главоболки. Значи, треба да се закаже термин, нека ги земат сите наоди, резултати што досега ги имаат правено како изследување. Ке поразговараме во нивниот термин, бидејќи работиме само со закажани термини за целата состојба. Кај помладите, скоро никој не се нема досега вратено
како резултат поместењето на атлас од со главоболки, односно имаме одлични резултати. Меѓутоа, можат и на официјалната страница, повторно ќе кажам на Facebook Атлас Ревак Центар МКД, да ги видат само дел од оние резултати кои што секојдневно ги споделуваме како резултат на оние задоволни пациенти кои што ни се враќаат на нашите последователни контроли. Павлина, колку усвари може да дадем и за втората гледачка? За втората одговор, гледачка, да спондилотичните промени се многу чести. Па скоро да не речам дека нема човек во Македонија после 50-те години кој што нема појава на спондилотични промени. Тоа е поради целиот оне начин на живот во брзање што се живее, а слабата грижа за здравјето и слабата примена на физичка активност. Има толку напреднати состојби во кои што пациентите не можат ниту од кревет да станат поради таа јака неподнослива болка, како што кажа и гледачката, како што ја слушнаме, беше повозрасна, со текот на годините само алармирало телото, најпрвин со мигрена, со болка во вратот, да сега не може слободно да се движи. Меѓутоа, секако, кај помладите има побрзи резултати доколку се дисциплинирани, кај повозрасните исто имаме одлични резултати, меѓутоа треба поголема грижа за здравјето, затоа што знаеме ние докторите да кажеме колку што е потребно нешто да настане, толку е потребно нешто да се излекува. Меѓутоа со примената на правилна физичка активност, со пиењето на правилна суплементација и со придржувањето на советите од докторите може да имаат одлични резултати и во повозрасните години. После колка временски период треба да дојдат на контрола? Па, најчесто ни се контролите после 2 до 3 месеци, во зависност од тоа дали се пациентите од Македонија или надвор од Македонија, бидејќи по препорака на наши задоволни пациенти тука од Македонија, имаме многу голем број пациенти, односно македонци кои што живеат ширум светот, па не можат да дојдат веднаш во тие 2 до 3 месеци, па доаѓаат последователно кога повторно ќе дојдат во можност. Добар ден за следните гледачи. Ало. Поздрав. Ало. Господине, ве слушаме. Ало. Ало. Добар ден. Добар ден. Да ја прашам докторката. Ајде. Жена ми има остеопороза некоја и најдоа сега. Има некои големи болки преку 20 дена. Добра. Преку 20 дена. Што може и како може да се реши проблемот? И имања бефе на 300 работи и дадоа некои таблети, што ја знам, али болката не престанува. Добро, благодарам господине за прашањето. Жалам за состојбата на вашата супруга. Ке се обидеме со доктор Павлина да дадеме добар совет. Да го слушнеме само и следниот гледач, па ќе одговориме на двете прашања. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. За главоболки, кои се таблети ефектин, аспирин. Добра, и... ние тука не зборуваме за решавање на главоболките со апчиња, со медикаменти. Добро, извинете. Но... Добро, пријатно. Во секој случај можете да не сослушате и да дознаете дека главоболките во секој случај можете да си ги решите без употреба на... ќе кажам кај секого индивидуално. Меѓутоа, ете, се доведуваат пациентите до кое што и нивните најблиски страдаат покрај нивните здравствените гопи. Како не? Често тоа се случува да со мажите или жените, но оние кои што се наши пациенти, да не бидат преблагодарни, бидејќи веќе нивните најблиски не се измачуваат со оние секојдневни главоболки и вртоглавици. Меѓутоа, често во нашата земја и новие простори, луѓето се навикнати на своја рака да земаат аналгетици за да се спречат главоболките. Меѓутоа, треба да се посети доктор за да се види која е причината за појава на тие главоболки и дали од каде треба да се лекува причинителот, а не да се ублажува симптомот. Да. Она што е наша најголема гордост кога ни се враќаат на последователните контроли е што оние кои што ни биле пациенти, всушност понатака доаѓаат само благодарно да ни се заблагодарат за оној живот без болка кој што го живеат. И тоа е нашата цел, да на луѓето им помогнат
помогнеме да живеат еден квалитетен начин на живот. Тој процес е многу потежок, бара многу време, кај некои од пациентите е потребно и година, две за тој процес да се подобри. Меѓутоа, подобро е да се издржи болка во процес на поправка на телото, на менување на нездрави навики, него да се остави телото да се доуништи, да се неправилно функционираат оние правилни физиолошки процеси, па понатака да дојде до тешки здравствени заболувања. Се јави господинот во име на својата супруга, бидејќи велите страдаат сите, не само човекот кој што има главоболки. Во однос на состојбата можеме да помогнеме, односно со повторно ќе кажам, сите решавање... анализи што до сега ги имаат направено, сите испитувања, кога ќе го закажа својот термин, нека ги земат со себе, ќе ги разгледаме внимателно и искрено ќе поразговараме за целата состојба, што и како може да се очекува по местењето на првиот вратен пршле. Бројни јавувања, ги вклучуваме новите двајца гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавам. Имам некои проблеми во ватот и во рамената. Јас не ве разбрав. Може уште еднаш? Имам проблем. Добро, во вратот? Да. Добро и рамењата? Во рамената, со големи болови. Добро. Болки. И имам проблеми со колковите, ама... Тоа е друга тема. За ова ме интересира најпоче. Добро, господине. Не можам ни да станам, да се померам. Ако легнам, мојат некој да ми помогне за да станам. Добро. Ви благодарам, ке добиете одговор од доктор Павлина. Добар ден за следниот гледач. Добар ден и среќен ден. Убав ден и за вас. Повелете. Голем поздрав до целото студио. Благодариме, поздрав и до вас. На возраст од 65 години сум. Добра. Имам јаки вртоглавици, ми установија дека имам миниер. Имам бучење во ушите, ми установија дека имам тинитус. Имам болки во кичмата, во вратот, спанделоза, дископатија. Ме болат колената. Терапии правам, ама само масажи, бидејќи од многу правење терапии не можам да поднесувам струја. Ми се качува прецисокот. Сакам да ја прашам докторката, дали може докај неја да дојдам тоа да ми се отстрани или тие болки така и ќе ми останат, бидејќи тие диагнози ми ги пронајдаа. Се разбира дека можете да пойдете во Атлас Релакс Центарот, останете на Тилма, ќе добиете одговор. Ајде прво за господинот Павлина, за булки во вратот и во рамењата. За таа тема ќе поразговараме, бидејќи многу често во некои од следните емисии, самата булка во вратот се јавува како резултат на таа неправилна позиција и се шири кроз рамењата, па се доведува кај голем дел од пациентите до едно кочење и на самите раце и немощност за функционирање. Значи, повторно ќе кажам, како и за првиот, така и за втората гледачка, треба да го закажат својот термин и на нивно задоволство и на моје задоволство ќе ни биде доколку успееме поместењето на атласот, односно првиот вратен пршлен, да допринесеме до намалување на нивната симптоматологија и се надевам дека преку вашата емисија ќе бидеме причина за се поголем број на луѓе да живеат еден живот без болка. Така е, подсетување, телефонскиот број на кој што можете да си закажете термин, преглед, разговор и така натаму во Атлас Релакс Центарот е 071333999. Интересно е да споделиме со јавноста дека периодов во пресретите на празниците кои што ни следуваат, ќе имате и промотивни понуди. Така. За што станува збор? Еве да ги информираме така, гледачите. Ние сме сериозна компанија и сме цела групација Атлас Релакс во цела југоисточна Европа. Сме лидери во местење на Атласот, бидејќи во нашите центри работаат само доктори по медицина, кои што дополнително се Атлас специјалисти. Пред да напоменам на самата промоција, сакам да им напоменам на гледачите, бидејќи вратот е најосетлива регија и во таа регија треба да работи само доктор по медицина. Значи, често пати се случува да одат кај некои нестручни лица, па понатака да се враќаат во нашите центри како ние би ги подобриле здравствените симптоми, односно она од ги поправиле грешките кои што предходно се направени. Нашиот Атлас Релакс Центар се наоѓа во позади клиника за онкологија и поради лојалноста на голем број на пациенти во изминатиот период, по повод новогодишните и божикните празници, во целата групација,
значи во цела југоисточна Европа, ќе им подариме на пациентите попуст промотивен, односно онаа цена која што досегашна е во сите центри од 180 евра или 11.000 денари, ќе биде со промотивен попуст на 8.000 денари. Попустот почнува заклучно од денешниот ден, па се до завршувањето на празниците, односно до 15. јануари, само што кај нас ќе трае попустот многу подолго. Ево оно што можеме несебично да го направиме за нашите лојални клиенти, со цел да им помогнеме на се поголем број на луѓе. Да, и важно е да споменеме дека третманот се прави само еднаш во животот. Третманот се прави само еднаш во животот, освен во исклучителни ситуации, нормално, поради здравствената состојба во која што мора да се повтори неколку пати. Павлина, ви благодарам многу, брзо ни поминаа овие минути, меѓутоа се надевам дека уживавте вие како и јас. Да, ви благодарам на поканата и искрено се надевам дека ќе бидеме причина за се поголем број на луѓе, никогаш да не ни се враќаат во нашиот центар и да ни бидат задоволни и никогаш да не ни бидат пациенти. Така, од друга страна пак ние ги едуциравме гледачите за главоболките денеска како еден како последица на современиот начин на живот и нешто што се појавува дефинитивно кај многумина, за жал и кај се помлади луѓе, како резултат на ова брзо време веројатно во кое што живееме, стресот, неправилните животни навики, слабата физичка активност, исхраната лоша и така натаму и така натаму. Се надевам дека на некој начин малку ве ги променивме размислувањата и ставовите кога станува збор за тоа како треба правилно да живеете со цел да спречиме, а не да лечиме одредена здравствена состојба. Ви благодарам многу. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека ќе имате бројни посети, особено заради новогодишните, односно попустите кои што ги нудите во пресред на празниците кои што ни следуваат. Уште едно потсетување, денешната Тилма амбуланта со доктор Павлина Будич од Атлас Релакс Центарот во Скопје. Телефонскиот број на кој што можете да се закажете термин е 071-333-999. Ве поздравувам до некое следно дружење.